Целосно изгоре куќа во скопско Шуто Оризари. Осумчлено семејство остана без покрив над глава во пожарот кој избувнал вчера вечер. Повредени се три лица. Двајца се хоспитализирани во болницата Свети Наум Охридски и се во животозагрозувачка состојба. Значи, пациентите се наоѓаат во тешка општа состојба, затоа што имаат изгореници, покрај тоа што имаат на лицето, на рацете, на телото, имаат изгореници на дишните патишта. Тоа е животозагрозувачка повреда, поставени се на машина за дишење, на одделот за интензивно лекување и понатаму ќе останат, ќе продолжи нивното лекување. Од куќата се останати само голи разрушени ѕидови и пепел. Пожарникарите навремено го локализирале пожарот пред пламените јазици да ја зафатат и соседната куќа. Па имаше двајца повредени. Колку члена живее во таа куќа? Мислам осум или 10. А од што, не знаете ли се? Не, не, не знаеме точно. Вие видовте синоќ како гореше? Не, не бев тука јас. Па на враќање од спортска прогноза гледавме тука дека има пожарникарска ова кола и така. Многу гореше? Па еве, изгорено е све. Па повеќе се, накај шест-седум души се. Три-четири мали дечиња, два, четири, шест возрасни. Седум-осум души се. Соседите од куќата која е лепенка до опожарената работеа на поправка на својот кров и не сакаа да зборуваат пред камера. Не се тука комшиите? Полицијата изврши увид, но сѐ уште не се знае од кои причини настанал пожарот. Куќата е во сопственост на еден од повредените. Останатите членови на семејството, меѓу кои се и четири деца, ноќта ја минеле кај роднините.